Одборот за подигање на спомен обележја повторно распиша јавен конкурс за изработка на идеен проект за подигање спомен обележје во чест на загинатите пилоти од хеликоптерската единица на МВР. Одлуката за распишување на конкурсот е донесена на седницата на Советот на Општина Струмица што се одржа на 20 октомври годинава. На денешната пресконференција претседателот на Одборот за подигање на спомен обележја Петар Божинов упати повик до сите физички и правни лица да понудат своји идејни решенија. Овој јавен конкурс е објавен во дневниот печат, но сакаме и преку вашите медиуми јавно да ги повикаме сите креативни, правни и физички лица од нашата земја да земат учество на овој конкурс. Конкурсот, кој трае 30 денови од денот на објавувањето, е анонимен, што значи дека своите идејни решенија авторите треба да ги пријавуваат под шифра. Резултатите од конкурсот одборот ќе ги соопшти во рок од 8 дена од денот на изборот, а наградите за најдобрите три идејни решенија ќе бидат исплатени во рок од 30 дена од нивното објавување. За најдобрите три идејни решенија, кои ќе ги избере Одборот за подигање на спомен одбележје при Советот на Општина Струмица и стручните лица од релевантни институции, предвидени се прва, втора и трета награда во висина од 20, 12 и 8 илјади денари. Резултатите од конкурсот Одборот ќе ги соопшти во рок од 8 дена од денот на изборот, а наградите ќе бидат исплатени во рок од 30 дена од нивното објавување. По исплатата на наградите, инвеститорот се стекнува со право наградените трудови да ги користи целосно или делумно. Првото идејно решение за подигнување спомен обележје на пилотите на хеликоптерската единица на МВР не беше усвоено од советниците на Советот на Општина Струмица поради негативни реакции и критики во јавноста. Сега се бара ново идејно решение кое ќе биде прифатено од јавноста.